Три лица се повредени во сообраќајна несреќа што утрово околу 9 часот се случи на автопатот од Петровец кон Скопје. Во несреќата учествувале товарно возило Citroen, Land Rover и Fiat. Сите три возила се движеле во ист правец кон Скопје, но поради засека непознати причини дошло до судир помеѓу трите автомобили. Од силината на ударот, товарното возило и Land Rover-от се превртеле, а третиот джип минал со помали оштетувања. Од ургентниот центар во Скопје информираат дека кај нив се донесени две повредени пациентки, едно девојче на возраст околу 10 години и жена на возраст околу 40 години. Од досегашните испитувања кај нив нема посериозни повреди. Двете се во стабилна состојба, но се уште се под лекарски надзор и се задржани во болница. Поради увидот на полицијата и јавен обвинител на местото на несреќата, сообраќајот на делницата Петровец Скопје неколку часа беше затворена за други возила. Според статистиката на МВР, во првите 6 месеци од годинава во земјава се случиле 1678 сообраќајни несреќи со потешки последици, во кои 66 лица загинале, а 2535 биле повредени.